Работи ли ѕвонче? Не знам, ја не слушам. Абе, што ми несеш тој кафе? Ќе стигне. Кад ќе стигне, седница ми почнува у 3. Тоа знам. 100 пати му кажав на келнера. Кафе сакаме да го пиеме у фоје, боли на стој! Ти ќе се вратиш у Куманово. Ма не се враќам, зашто ме водиш со тебе ако ме праќаш да се враќам? Ма што ќе тражиш од тебе? Ќе си зборуваш школски џаби или учителчево? Што? Најдам некој да бешам со пјанку и ќе си вежбам и ќе викам: „Здраво срце, шо прави?“ Така ќе дама на кафе муинта. На шопинг, важи. Немој овакој селјачки да ми збориш. Сити. Ќе си купам нешто и после ќе се качам горе на други спрат. Стига. Еј, шо има? Јас се многу извињавам. Ништо, ништо. А што е овој, бе? Што е овој? Што два кафе? Овој, овој, што е овој? Два бокал кафе, два персона, два бокал, џаш филџан. Што е овој? Да се бањамо ли? Што? Многу, многу е жежок, ќе ти го капа коса. Ако замрзни ми га, ајде. Кој ми га смени патерна? Јас ти ли га смени патерна? Јас ја сменив патерната, ама вие побаравте од мене да ви ја сменам патерната, ја ставив, смирете се, еве ќе ја смениме патерната, работам како сакате да биде новата патерна, повелете. Пиши го на Христинче, ајде. Ама не, не може цело име, треба една буква. Која буква ја бирате, господин Коцев? М. Христинче сакавте, зошто М? Па милата Христинче. Ајде, работи нешто. И да нарачам, сакам шампањско, сендвичи и како, од која година сендвичите? Во вецето кај господин Коцев има бомба, мора ли се Ѓоре, имаш 5 минути за подобро да се запознаеме. Влегувај. Кој Ѓоре? Не Ѓоре, тој Ѓоре. Сакаш да ми ја сади паметта? Сакаш да... Слушај, за тебе нема да комаде, дојдете се. Не! Дали сте задоволни од претставата? Премногу, да. Да, премногу задоволни. Супер. Се насмеавме, уживавме. Да, одлично, посебно Атанас, алал да му е на дечкото, се надмина. Он стварно е добар, ама сега беше стварно добар. Одлично. Доаѓате ли често во театар? Во последно време не, заради некои обврски, иначе претходно да, почесто. Па, ја мислам дека да, на крајот на краиштата треба човек да се развесели и да го прослави денот така весело, не е? Убав хумор, секојдневен, но пријатен. Па мислам дека е добро организирана, за разлика од некои други театри, кај што скоро ништо не се случува, ова навистина вака еден свечан чин во склоп на тој ден, на Меѓународен ден на театрот, и баш добро го организира. Фино роденденска една забава и претставава е таква забавна. Луѓето, еве, видовте, се смеева, ужива и јас сум задоволен.